Со изложбата на делата од ликовната колонија Арт Варијации почна 30-тото издание на манифестацијата Денови на Кочанскиот Ориз 2021. Годинашнава 5-дневна културно-промотивна манифестација посветена на главната земеделска култура во Кочанскиот регион содржи десетина настани. Тие, поради здравствените протоколи во услови на пандемија, во најголем дел ќе се реализираат на отворено. Централниот дел на манифестацијата со традиционално зажнијување и вршитба на ориз ќе се одржи в сабота на 2 октомври на површините на Институтот за ориз во Кочани. Носител на презентацијата на обичаите ќе биде Сдруженијето на пензионери од Кочани. Во оваа пригода ќе биде доделена и наградата на најуспешниот оризопроизводител, пошто ќе се одржи фолклорен концерт на платото во Трговскиот центар со почеток од 13 часот. Во рамки на деновите на Кочанскиот ориз, ќе има и проекција на анимирани филмови и на едукативни еколошки видеоматериали поврзани со Осоговскиот заштитен предел. Во Центарот за култура Бели Мугри ќе се одржи работилница за анимација со ученици од основните училишта во Кочани, а што ќе ја водат представници од фестивалот Анимакс од Скопје. Во рамки на програмата на манифестацијата е и промоција на книгите «Византија и Русија од појавата на Русија до смртта на кнезот Владимир» од Иле Велков и аматерски театар Бели Мугри Кочани од Киро Герасимов. На 1 октомври во дворот на основното училиште Малина Попиванова ќе се одржи велосипедска работилница, на која нашите најмлади сограѓани ќе се обучуваат за одржување и користење на велосипедот како еколошко превозно средство. Владата на Народна република Кина ќе донира неповратна финансиска помош за општина Кочани, наменета за подобрување на безбедноста и заштитата од пожари. Договор за примање на донацијата веќе е потпишан од страна на градоначалникот Илиев и кинескиот амбасадор Джанг Цзуо на почетокот на овој месец. Со тоа се обезбедуваат 300.000 денари. Парите ќе бидат наменети за набавка на нова опрема за територијалната противпожарна единица од Кочани. Според договорот, целта на донацијата е да се помогне во доопремувањето и модернизирањето на единицата, за да може таа што поефикасно да одговори на предизвиците со кои се соочува. Истовремено, ќе се придонесе за заштита на материјалните добра, животната средина, а ќе се подобри и безбедноста на граѓаните во општината и целиот регион. Согласност за примање на донацијата треба да даде и Советот на Општина Кочани, поради што предлог одлуката ќе се најде на дневниот ред на 63-та седница, што е закажана за 30 септември. Во текот на летниот период, Кочани беше меѓу најзагрозените општини со шумски и други пожари на отворено, поради што потребата на дополнителна опрема за пожарникарите беше повеќе од необходна. Според официјалните податоци од јавното предпријатие Национални шуми, до 15 август во пожарите во целата држава настрадаа околу 9000 хектари шума, од кои над 250 хектари беа во Кочанскиот регион. Со огромна љубов и посветеност кон градот, чесно и одговорно работење, заеднички продолжуваме и понатаму за Кочани да биде пристојно место за живеење на сите, истакна на почетокот од пресконференцијата Николчо Илиев, кандидат за градоначалник поддржан од коалицијата предводена од СДСМ. Во своето прво обраќање по почетокот на предизборната кампања, тој се осврне и на дел од реализираните проекти и инвестиции во сообраќајната инфраструктура во градот и во населените места во општината. Оно што го сработивме во изминативе 4 години е јасно видливо дури и за тие што не сакат да го видат. Градевме и во градот и во населените места, поддржувајќи рамномерен локален развој, водени од мотивот за решавање на проблемите на граѓаните, без оглед на нивната националност, вера, пол, возраст. Граѓаните знаат каде, како и на што се трошат нивните пари. Решавањето на инфраструктурните проекти е еден од најгорливите проблеми и приоритетна потреба за граѓаните. Токму, инфраструктурните проекти се слика за подобрувањата што ги доби Кочани во изминативе години. А класичен пример за тоа е улицата Стево Теодосиевски, поранешна Ленинова, каде градиме нова коловозна летна и обезбедуваме булеварско сообраќајно решение. Ова е проект во кој сите се добитници. Градот добива урбан лик.
собствениците на остранетите објекти добија реална исплата за имотот. Граѓаните добиваат функционални јавни површини. Така се работи одговорно, посветено и честно за секој инфраструктурен проект. За 4 години изградивме и реконструиравме повеќе од 60 улици и патишта. Изградивме 12.000 метри квадратни тротоари. Асфалтиравме повеќе од 50 км патна мрежа. Вложивме повеќе од 9 милиони евра. Сите преостанати се предвидени за реализација во наредниот мандат. Тоа му треба на Кочани. Тоа го препознават сите добронамерници на нашата општина. Затоа продолжуваме со такво темпо и понатаму. Кочани го заслужува најдоброто. Представници на Оризо, производителите од Кочанскиот регион, по нивното барање што го искажаа минатата недела на протестите и блокадата на патот во Облешево, во текот на денот остварили средба со премиерот Зоран Заев и со министерот за земјоделство Аријанит Ходжа. На состанокот во Скопје се разговарало за актуалните проблеми со пласменот и неповолните откупни цени на арпате и на белиот ориз. Низ конструктивен диалог се предлагале можни решенија за излез од сегашната состојба. Заеднички е заклучокот дека без представниците на откупно преработувачките предпријатија не може да се постигнат посакуваните резултати. Поради тоа, договорено е в четврток да се одржи уште една средба во Кочани, на која ќе присуствуваат оризопроизводителите, откупувачите и министерот со други владини представници. Целта е да се постигне заеднички договор меѓу сите засегнати страни и да се воспостави меѓусебна доверба во заедничките интереси во делот на производството на ориз. Истовремено, целта е да не се повторуваат несаканите сцени со протести и блокади на патиштата, односно секој да добие сатисфакција за својот труд. Двете средни училишта од Кочани бараат согласност за оформување паралелки со помал број ученици, а во функција на задржување на наставните програми и насоки што веќе се реализираат во нив. Барањата се упатени до Советот на Општина Кочани, од каде се бара дозвола за паралелки со помалку од 25 ученици. Ваквата постапка е веќе редовна практика, односно поради намалувањето на бројот на ученици воопшто се намалува и просечниот број по една паралелка. Во изминатите неколку години, прашањето беше тема на дискусија на различни советнички состави, но секогаш заклучокот беше дека решение за проблемот и не постои, освен да се даде согласност од Обштината како основач на образовните институции. Во образложението од двете училишта е нагласено дека за делот паралелките за кои се бара согласноста, слично одобрение веќе било добиено во текот на предминатата или минатата учебна година, а за некои согласност се бара за прв пат. При тоа, евидентно е дека за тековната учебна година просечниот број на ученици по паралелка во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов се движи околу 17, додека во Гошо Викентиев е нешто над 15. Во зависност од атрактивноста на струката или занимањето што се изучува, поголем или помал е бројот на ученици во една паралелка. Намалување на бројот на учениците во паралелка има и во зависност од годината, односно, потребата од намалување на бројноста на паралелките е поголема кај ново формираните отколку кај оние што се во трета или четврта година. За разлика од средните училишта, детската градинка Павлина Велянова пак бара согласност од Обштината за згрижување на поголем број деца во воспитните групи од 2 до 6 годишна возраст. Барањето е резултат на измените што ги донесе Министерството за труд и социјална политика во протоколите за здравствена заштита од COVID-19, а со кои сега се дозволува да се згрижуваат до 25 деца по возрастна група. До сега ограничувањето беше на 20 деца по група, така што со попуштањето на мерката ќе се овозможи поголем опфат на децата во предучилишна возраст, а зашто градинката се соочуваше со постојани барања од родителите. Кочани и понатаму е во третата предпоследна група општини во државата според бројот на вакцинирани против COVID-19. Министерството за здравство ги објави најновите податоци според кои досега околу 16.420.000 лица од Кочани на возраст над 18 години или околу 42% од возрастната популација
ја примиле барем првата доза на вакцина против COVID-19. Од обштините во регионот кои се под ингеренција на Кочанскиот центар за јавно здравје, Виница е општина со најмал одзив на граѓаните, односно таму прва доза вакцина досега примиле околу 6260 граѓани, односно 39% од популацијата. Во Берово пак има најмногу вакцинирани, односно приближно 60% од населението над 18 годишна возраст. Потоа следува Пехчево со нешто повеќе од 54% и Делчево со 45%. Втора вакцина примиле нешто помал број граѓани, односно во Кочани се 1300 лица помалку од оние кои веќе ја примиле првата доза. Од Министерството за здравство информираат дека со една доза вакцина против COVID-19 во државата се вакцинирани 47% од населението. При тоа, кај лицата над 40 години, со една доза вакцинирани се 55%, додека кај лицата помеѓу 18 и 39 години, опфатот со една доза вакцина е помал и изнесува 31%. Кочани годинава ќе биде домакин и организатор на тенискиот турнир Кочани Опен во сениорска конкуренција. По минатогодишното успешно организирање на надпреварот, годинава најдобрите македонски тенисери над 18 години повторно ќе можат да ги одмерат силите на терените кај градскиот базен. Второто издание на тенискиот турнир ќе се одржи на 9, 10 и 11 октомври. Со тоа се исполнуваат заложбите на група ентузијасти и влюбеници во тенисот од Кочани, кои лани најавиат дека нивна цел е надпреварувањето да прерасне во традиција. Рокот за пријавување почна да тече од почетокот на оваа работна недела и за само еден ден веќе се пријавени првите 20-тина надпреварувачи. Другите заинтересирани тоа можат да го сторат на официјалната веб страница kochaniopen.mk најдоцна до 8 октомври. Котизацијата за учество е 1000 денари. Според официјалното известување од организаторите, за најдобрите тројца надпреварувачи се предвидени парични награди. Зашто по успешна организација вклучени се и неколку предпријатија како спонзори кои го поддржуваат овој спортски настан. Останува и повикот за другите заинтересирани фирми од Кочани и регионот да се вклучат и да обезбедат рекламно пано на терените каде што ќе се играат надпреварите.